Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите посни декоративни колачи. Мармаладот го додаваме во садот со оревите. Мешаме со лажица. Во сад за матење ги ставаме шеќерот во прав и кокосовото брашно. Го додаваме локумот. Со рака ги месиме состојките додека не се соединат. Потоа со оревите со мармалад ги полниме урмите. Чоколадата ја кршиме на парчиња. Ја ставаме да се растопи во тенџере на огњот. Додаваме и една лажица масло за јадење. Мешаме со лажица. Откако чоколадата ќе се растопи, го тргаме тенџерето од оган. Ги преливаме полнетите урми со растопена чоколада. Потоа ги редиме урмите на алуминиумска фолија. Оставаме чоколадата да се излади и да се стегне. Работната маса ја попрскуваме со масло. Со четка ја намрсуваме. Од смесата со локум на работната маса со сукалка разлекуваме кора. Ја сечеме кората на коцки. На првата коцка ставаме една чоколадирана урма. Двата краја на коцката ги соединуваме на средината на колачот. На ист начин формираме неколку такви колачи. Четири колачи ставаме на средината на чинијата за сервирање. Од двете страни на чинијата сервираме чоколадирани урми. Постните декоративни колачи ги украсуваме со по едно парче чоколада. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 30-ина минути. Добар апетит!